Dobro večer, počitovani gledači. I vi ќе имате можност да проследите уште интересна емисија од циклусот емисии со нашиот вечерашен гостин редовен гостин, господин Игнјат Панчевски, нашиот реномиран и познат адвокат во Македонија и пошироко. Ве поканувам да останете на фреквенцијата на Амазон Телевизија, ке имаме интересни теми. Нашите емисии, само да ве подсетам, почитувани гледачи, ке можете да ги проследите сите наши емисии со господинот Игнјат Панчевски на YouTube, исто така и на Facebook, Amazon Телевизија Facebook. Ве поканувам, останете со нас и следите нашата интересна емисија. Добро вечер, господин Панчевски. Добро вечер. Добре ни дојдовте. Добро ве најдов. Ете, продолжуваме со нашиот циклус емисии со вас, на наше огромно задоволство се разбира на барање на нашите гледачи, кои што во догледно време ќе има можности да имаме една емисија во живо. Ќе им посветиме на нашите гледачи, за да можете да им одговорите лично вие на она што ќе ги интересира. Благодарам на поканата и на интересот на вашите гледачи за моите погледи на актуелностите и минатото и иднината врз основа на праксата на мојата канцеларија. Така. Македонија постојано ја тресат настани актуелни кои што се за нашата политичка сцена, за граѓаните на Република Македонија. Оно што е најактуелно изминатиот период, тоа е за специјалната јавна обвинителка и незиниот тим кој што свечено ќе почне да работи од понеделник, кој што ќе ги превземе сите предмети од институциите. Ќе ве замолам вашето видување околу ова што е актуелно. Секако ќе дадам свој поглед кој што може би е посебен во однос на сите други што досега ги слушате. Јас во времето кога беше избрана госпоѓа Катица за специјален јавен обвинител, јас го кажав своето мислење во смисла на негативно мислење, бидејќи таа ќе биде дел од играта која што еве гледате се ствара, без оглед таа дали свесно тоа го прави или склопот на околности ја водат кон тоа. Меѓутоа, уште од самиот старт, таа работа е промашена, бидејќи е договорена, бидејќи е дел од манипулациите што власта ги има тука и на меѓународен план, бидејќи има многу пари. Значи, во цела оваа работа, од 15 септември, а денес е веќе в кој ноември, значи веќе пройдоа месец и половина и повеќе од тоа, а за тоа време тие заради кои што Македонија стенка овие години, во изминативе месеци, од кога престанаа бомбите и кога се ослободија дека меѓународната заедница во име на тоа дека ќе тера принципиелно водење на работите кај нас, за да може да се даде оценка за криминалите, степенот на криминалот, на кражбата, на буџетот, на корумпираноста, на разноразните парични трансакции од буџетот надвор во странските банки на име на поединци од власта. И како што гледате, власта си доби комотни месеци, 4-5, каде што сите драги се избриша, каде што се се смени, освен, ако е тоа радост, да речеме, колку што ја знам од моите клиенти, бидејќи се обраќам директно и до Министерот за внатрешни работи заради злоупотреби на овластувањата, што неговите овластувања ги употребуваат неговите подчинети хиерархиски, ако е тоа радост дека има нов компјутер, стариот компјутер му е заменет со нов, мирица на ново, ама нема ни еден податок. Тоа што му беше важно. Се се направи камуфлажа, се распоредија луѓето кои што ги знаат нешто да лево-десно, луѓето кои што ги открија тепачите затоа што за Сашо Мјалков откриле некоја дискретна состојба на некое море тамо, на Грчко море, не знам каде беше. И новинарот што си се речотен, гледајќи лицето кое што
ги открило тепачите од Мађари, кои шо му е скршиле главата на новинарот, и затоа има конци на главата, и затоа целата јавно застана на нозе, затоа што открил, не сите, ама еден од нив, и го разместуваат на друго место, пониско и подценувачко. Значи, целата работа, како одговор на вашето прашање, што мислам за јавното обвинителство, што еве сега, денес, конечно, дадоа заклетва, дел од нив се прекрасни луѓе. Меѓутоа, што вреди што се прекрасни луѓе, ако немаат документи, немаат докази. Ова до сега тајно требаше Катица не да чека да ја дадат одобрување тие против кои што треба да работи сега, затоа што тие ја направиле злоупотреба на овластувањата, не постапувале согласно законот како обвинители и слично, бидејќи воделе сметка на телефоните повеќе, имавме прилика да слушаме, сие сет случаи, наместо тие да работат, ќе биде констатацијата, како што кажав, дека ќе се обезбедуваат докази, кои што нема да имаат тежина, бидејќи, како што гледате, власта и кога не е на власт, се однесува како да е власт. Со Сашо Мјалков, со пиштолот преко граница и со медицинските ракавици, пронајдени во неговиот багажник. Што се случи с тоа? Ништо. Мрдна ли светот нешто? Не. Затоа што светот во моментот го вртат меѓународни криминалци, кои што хиерархиски се симнуваат до нивото, како што е кај нас во Република Македонија, и бидејќи меѓународните криминалци се криминалци, а овие им се соработници, бидејќи на овие им беше кажано никако да не се мешате со меѓународниот шверц на дрога, на луѓе, на оружје и слично, а во Република Македонија правите што сакате со буџетот. Вие. Ама да не се ликвидира првиот круг на високи функционери. Другите што сакат, како последица нека трпат доколку имате интерес. И тоа го прамат, еве до ден денес, да се вратам сега повторно на вашето прашање. Значи, јас секако дека би бил многу среќен кога настаните кои што бисте дувале веќе од утре, би ме побиле. А тоа би било утре комплетно, пошто беше најавено во понеделник. Значи, зошто понеделник да се чека? Утре комплетно блокада на сметки на поединци. Јас ги имам списокот од 87 луѓе за над 11 милиарди 400 милиони евра од мои клиенти наставени. И банките, трансакциите што ми правеа, и парите што одеа да ги префрлат од кипарските банки кога паднаа во економска, во финансиска криза, банките поде им ги префрлаа во Лондон, не во десно. Се тоа мои клиенти докази во мојата канцарија оставено за да бидат сочувани нивните глави, во смисла ако некој нешто почне, еве. Јас цело време викам кај јавен обвинител, кај Зврлевски пред него време, дајте прием 10 минути, дајте, имам работа со докази од државен интерес. Значи, државниот интерес нив ги интересира само доколку е партиски интерес. Без оглед на тоа што сега малце послободно зборат другите, а јас цело време зборувам, дека Македонија е единствена држава во светот, каде што криминалци си имаат држава. Во моментот, оваа власт, каква и да е, има негде околу 25 до 28 илјади луѓе кои што ќе го штитат грбот доколку се појави некоја магична сила, а јас мислам дека студентите се таа магична сила, за да студентите го менуваат системот. Обшеството не го менува ни Грујо, ни јас. Значи, целата работа е дека има негде околу меѓу 15 и 18 илјади полицајци униформирани, кои што се најголемиот дел по заслуги со партиски книшки. И има така поединци кои што скромно сакаат да кажат дека се професионалци, меѓутоа до сега не ги видовме да искочат шатор да постават пред нивната зграда кај што е Министерството во парк некој некаде да речат доста,
ние сме овде власт, треба да ги гониме и тие кои што се политички функции и тие што се инволвирани во власта кајнас, за да ги трошат тајно парите и да ги разнесуваат парите на разни сметки во име на државни и не знам какви се тајни. За да завршам со ваше прашање, а тоа е на вистина жалам што сум убеден дека нема да има ништо од работата со специјалното обвинителство, бидејќи ќе се завршува се дека не постојат докази. Јас не познавам ниту еден мал или голем клиент кој што ми биле заради разноразни финансиски кривични дела од областта на фискалната сфера, од областта на уништување на документи и слично. Значи, никогаш тие не викаат дека сакат сами да одат во затвор. Никогаш не викаат, кидам доброволно, ќе се пријавам, дека сега ми се врати свеста и одговорността, чувството за одговорност, сега ќе се пријавам дека земав од буџетот на разни начини 15 милиони, 18 милиони евра, има и поголем износи од ова, кои што тие пари се претворени, да речеме, во патнички моторни возила, па се донесени како такси во Македонија, како такси возила, значи не е корупцијата само со финансиски кеш, туку корупцијата е и со разноразни други начини. Господин Панчевски, дали нашето судство во Република Македонија е самостојно и доколку не е, која е причината за тоа? Овие денови медиумите беа со полна уста за причините за несамостојноста на судството кај нас, па најнапред беа напаѓани новинари, бидејќи тие укажувале со прст за корумпираните судии и за судиите кои што апсолутно не ги интересира законот, туку ги интересира само телефонот или личниот контакт и пренесување на обврска што треба да направам. И пред два дена гледав некоја тркалезна маса, каде повторно се појавуваат само пејачи на стари мелодии, дека некој друг е крив и дека го загрозуваат судството. Ами јас сум тој кој што со години на нас зборував дека основен суд Скопје ден е претворен во полициска станица и дека походниците шетаат полицајци и специјалци со шлемови, со панцири, со автоматски пушки на вратите пред истражни судии, пред судници, пред се. Тоа е психолошки. Колку и да сака човек да биде отпорен, не може. Влас е во прашање. Ако ти шета некој пред вратата, пред канцеларијата, ево овдека пред вратата на студијата, ако стои некој полицаец ова, ќе се чувствуваме пријатно. Не, туку ќе гледаме, ќе почне да ни се суши грло, уста, се па ќе пиеме вода колку да. Значи, јас викав, не допуштајте, имате судска полиција. Другата полиција е за надворешни работи, надвор од зградата, не за во зградата. Меѓутоа, сега одеднаш испадна дека некој друг им вршел влијание. Кој тоа? Новинарите. А у ствари, влијанието си го вршеа самите и еве сега вашата телевизија или некоја друга, слободно нека отиде да влезе во суд. Не може да влезе. Во тоалет да вас сака доди не може бреќи, сите врати се со автоматски картички. Зошто? Зашто видеонадзорот да ги снима судиите, службениците и се во смисла да не прават нешто. А кога некој те држи во логор затворен, ми тој притворот и тамо ги држат под клуч. И овде се под клуч, по судови. Кај може се слободна мисла, ако не може да се почеша слободно, бидејќи го снима камерата. Ова, јас сакам да кажам дека судството почна да паѓа од кога почна да се изолираат
од директната комуникација со адвокатурата, со адвокатите и со обвинителите. Во еден период обвинителите беа привилегирани, па си влегуваа во канцеларите, кај судовите, кај судиите, адвокатите, тоа не смеева да го прават. А сега гледам дека и обвинителите се најчесто пред вратата на судница, каде што е и адвокатот. Значи, во моментот кога допуштија да не се разменуваат правни искуства, со кафе пиење, бидејќи секое седење со судија не значи криминал, или со обвинител не значи криминал, дури може и ракија да пијат и мед и да мезат, ама тоа не значи злоупотреба, бидејќи тоа е можност за да се направи еден поглед на некое правно прашање, бидејќи ние сме должни појавите да ги анализираме на званичен начин. Нема нигде ни тркалезни маси, нема нигде ни трибини, нема ништо за да може да се размени искуството. И одеднаш, што е сега искуството? Искуството е, ако имаш партијска книжка на ВМРО, се е твое. Ако имаш партијска книжка на УЧК, се е твое. Ова на ДУИ. Се е твое. Ако имаш партијска книжка на ГРОМ, може да биде нешто твое. Ако имаш партијска книжка на партијата на ромите, кај што е Анди Байрам, па може да имаш, освен гинеколог. Бидејќи, гинеколози не одат по препорака на Анди Байрам, од кои причини, не знам. Ако разработиме некоја тема, може би ќе да знаеме. Значи, целата работа, судството си е само виновно, а започна вак. Поранешен судија, кој што заради нормални животни состојби, не заради криминал, и тоа беше супер квалитетен судија, од кривичната материја особено, заради семејни причини, ме праша како е во адвокатура. Морам рече, додам во адвокатура, бидејќи, морам да обезбедувам повеќе пари од платама што ја примам. Јас му кажав дека е одлично, дека работа има, има уште за толку адвокати, а денес, ако сме 2000, има работа уште за толку адвокати. Бидејќи колку поголема криза, толку повеќе работа. Тоа е логиката и социјалната страна на гледањето на ова прашање. Значи, од кога дојде во адвокати, бидејќи јас го охрабрив, а тогаш бевме 50 адвокати во цела Македонија. Одеднаш, тој почна да ги собира клиентите, иако клиентите како муви ќе се лепеа на парчето леп со мет или со мармалад, он званиш, вика, јас сум кум со председателот на судот. Така почна. Ги знам сите, и мене ме знаат тие, кој колку лепенки имал во левото тркало, на фичото или на југото, или на не знам која кола понатаму. Значи, се се знае, ова е мала територија, малку луѓе сме, па посебно сега, уште помалку сме. Бидејќи, очевидно јавно се кажува, дека 600.000 веќе, на минатата емисија и пред таа, нешто спомнувавме бројка околу 420-430.000 заминати млади луѓе од Македонија, сега биле 600.000. Значи, останати за овде само пензионери, државни службеници, адвокати и по некој доктор. Затоа што нема народ. Народот е избрган преку граница во име на тезата што е пласиран, Македонија отсекаше печалбарски крај. Точно. Ама тоа било за време Турско, кај што имало дзевгар говеда за да ораат со дрвен оралом. Сега, кога се ора со трактори, тоа огромни, колку салама, сега не се бега заради тоа што тамо е печалбарството појал исплатнив. Не. Луѓето одат, еве гледате сега, масовно и по бродови, и за хостеси, девојките, и за собаници, и за чистачки, и за готвачи, и за се,
Одата он не дека се ќе добиваат по 1000 евра. Туку ќе добиваат 700, 800, 900 евра, од кои што евра, мора да се ги плаќаат сите трошкови, ќе им останат 100-200 евра за да пратат на родителите, на браќа, сестри, што останале тука во Македонија, кои што немаат работа. Нешто сакав да поврзам сега со судството. Судството е главен фактор за распаѓањето на системот, бидејќи судиите допуштија од нешто што беше системски најако, најздраво, кое што создаваше верба на граѓаните во системот, во судството, во правораздавањето, значи тие полека направија да целосно граѓаните изгубат доверба во нив, а политиката која што е врзана директно извршната власт, законодавната и судската, директно се врзани, тоа се исти луѓе во најголем процент, значи направија да граѓаните немаат право да барат судска заштита. И се некој ќе рече, не е точно, во уставот стои. Да, во уставот стои. Меѓутоа, за да се обрати човек до судот, одма треба да ја плати судската такса. А гладни луѓе од контейнери, од кај ќе земат пари? Колку тони стара хартија треба да соберат за да платат судска такса, да тужат тамо, да речеме, за некоја остварување на некоје имотно право и слично. Значи, судовите се претворија само во прикривачи на криминал, криминалци и на собирачи на пари за буџетот на државата, наместо да право раздаваат и да го применуваат законот. Во рамките на ова, јас не гледам апсолутно можност да се смени нешто на овој план од проста причина. Како врзани садови се во судскиот совет, кој што наводно сега не е под влијание на политиката, седат луѓе кои што никогаш не биле суди. Меѓу нив, не веќе го кажам вака, јавно, бидејќи јас јавно се зборувам, не зали тоа што сум оштетен за некој предмет, туку затоа што е тоа карактеристично, бидејќи јас и да сакам, не сум мадионичар, па сите предмети да ги добивам во корист на моите клиенти. И сега една приказна, која што ќе ви илустрира какви луѓе седат во судскиот совет. Јас за мои клиенти водам 10 годишен спор во еден мал суд во источниот дел од Македонија. После 10 годишна борба со званична правосилна пресуда остварив право на група луѓе од едно село за државата да им ги врати парите. Во моментот на правосилноста јас давам предлог за извршување исто така до еден извршител на Город Скопје, кој што е за тоа подраќе од источниот дел од Македонија. Извршител, заради тоа што е буџетно прашање, постапува буџетската сметка, трезорската сметка е тука, и одеднаш надлежен е Скопски суд, Основен суд, Скопје 2, Скопје. Во тој момент сите сретни, задоволни, бидејќи и после 10 годишна борба, сепак луѓето си го добија своето право. Во моментот, кога јас го дадов предлогот за извршување во корист на луѓето, тоа беа 100.000 евра, и негде околу 10.000 евра судски трошоци за моите клиенти и адвокатски истовремено, кога ми се јавува извршителот, не е важно машко или женско, и ми вели: адвокате, јас добив итно од судот во Скопје, од претседателот на судот, дека приговорот е уважен на
градоначалникот, затоа што со тек на време, надлежностите се менува, па од местните заедници, надлежността прејде кај градоначалниците, а тие царуваат, бидејќи се е под нив. И вика приговарал градоначалникот на таа општина, дека не треба да се исплатат парите на селаните. Ај, викам, не е можно вакво нешто. Да, точно рече, ми ста се по факси известување. А ќе ми дојде по пошта и решението на председателот на судот. И јас, веднаш, не најавен, кај председателот на судот, кој што одлучувал по тоа. Бекир, се вика. Ќе го именувам, бидејќи јас јавно кажувам. И ова е вистина, во документи постои. Што се случи? Ме прими, и јас му викам, вака, ми се јаво извршителот од тој град. Ми кажа, си го уважил приговорот на градоначалникот. Да, рече, па како можеш, еве, председателе, тоа да го направиш? Ти гледаш 10 годишно брод, гледаш која бројка беше пресудат извршниот наслов. А што да ти према, вика? Тој ми се јави, од БМРО е, ми се јави по телефон и ми рече да го прифатам приговорот. Многу ми е жал, што не дојде вчера, пред да му го дадам збор. Значи, буквално, званично се злоупотребуваат овластувањата за разноразни цели, меѓу кои и овие прозаични. За да е довршен приказката да има целина, навреден од односот на председателот на судот, одам кај градоначалникот. И да го кажам, ти си нов. Пред тебе тој што беше, одеше во затвор 2 години по моја кривична пријава и издржа казната затвор, затоа што претходните пари, тие кои што би спомнав 100.000 евра, а за почетокот и во марки не е во евра, викам, заради тоа што ги присвои за себе, одеше 2 години затвор. Зошто ти тоа? А рече адвокате, сега јас сум, вика, овластен. Не се местните заедници, ја назначувам кој ќе биде адвокат, кој ќе не застапува и местните заедници. Ако сакаш, твоите трошкови може да ти ги платиме веднаш. Ама на селаните не ги враќаме парите. И јас му реков, ќе направам се, ќе дојде време, кое ќе бидете како вашиот претходни градоначалник во затвор. Тој беше во затворот во Штип, а овој кај ќе оди, не знам, ќе видиме. Но, важно, во меѓувреме сега тој не е председател, ова не е градоначалник, меѓутоа селаните останаа изиграни, бидејќи законските рокови се сите истечени за играта да доврши до крај. Си поднеле од градот ревизија, демек да се поништи правосилната пресуда и се, ревизијата е од Врховен суд, а во Врховниот суд повторно седат политички кадри. И им се уважува ревизијата и сега тие се законски покриени за кражбата на луѓето од тоа мало место, кое што се надева во законот, во правдата, во се, меѓутоа, за жал, политичарите, манипулаторите, тоа го користат за собствени цели. Па ете, тој човек, кој што го спомнувам, кој што ми рече што не дојде вчера, тој е во судски совет. И тој одлучува за судије. Што да ви кажам повеќе? Кога сме кај судството, кривичниот совет на основниот суд Скопје 1 донесе одлука дека бомбите не можат да се користат како на опозицијата не може да се користат како доказ и ги отфрли жалбите на обвинителите, на 21 обвинител. Вака сега, прашањето ви е сосема на место, бидејќи медиумите, посебно овие провладините, електронски и печатени, внесуваат збрка кај граѓаните, кажувајќи еве како ова вест, дека јавното обвинителство, она редовното, ги отфрла тонските записи како доказ. Па кој вели дека јавниот обвинител треба тонскиот запис да го има како доказ? Не, тој, како да го кажам, гостин во кафана, па му се носи, му се сервира се, па тој е треба да ги искористи овластувањата што ги има, па да копа, да копа, да копа, да копа, па да дојде до доказите, бидејќи
Tonski od zapisa mu kažu za nekoj dogovor. Ama toj nekoj dogovor ne može da se zeme vo predvid. За разлика од специјално и од обвинител сега што ќе има, ама и таа кажа, мојата работа ќе видите, ќе се круниса со обвиненија и после тоа што ќе одлучи судот, тоа ќе биде. Што ќе одлучи судот? Ништо. Прво немаат докази, второ немаат амбиции, трето немаат можности. Доказите се преку граница. Како се тука ќе ги бараат доказите? Одете, најдете некој од актор од таа афера на автопатот. Демир Капија, како се каже, Смоквица, нема ни актор, нема ни службеници, нема ни документи, ништо нема. Кого ќе гони сега Катица? Никого. Освен да седне во автобусот со кој што ги носеле работниците од Грција, па да отиде до Грција за да ги прашува работниците, ти взимаш ли пари од банката за да ги даваш во кеш на твоите там? Како може во Грција да има овластување Катица? Значи, треба тоа да се пренесе на грчките органи. А грчките органи, како да ви кажам, нас не признаваат дека постоиме, освен што не ги сакат парите. Значи, не може да постапуваат. За некои поединачни криминални работи се случува. Да речеме, за дрога некога ќе фатат и слично, или некој ќе побегне тука сторител на кривично дело, па ќе го фатат, па ќе го екстрадираат, ама тоа се ситни правни соработки. Ова треба работа за да се најдат сите докази кои што треба да аферат актор да ја подкрепат. Не може. Значи, жалам што сум ваков песимист. Меѓутоа, јас сум практичар, зашто ние работиме и кога треба некого да браниме, работиме и кога некого треба да нападјаме. Значи, ги знаеме сите, би требало да ги знаеме сите можности за маневри во корист на твој клиент. Меѓу нив е и ова. Криењето на траги. Штом ќе сокрие трага, што сака нека прави? Никој не може да биде осуден без докази. Може, ама ќе се укинуваат присудите, ќе се трошат години и ќе кажеме правдата е спора, или измислена била работена, не постои афера, а фалат над 12 милиарди евра. Само мој клиент има над 2 милиарди евра испрано за ВМРО. И за Камче, и за Сашо Мјалков, за сите. Само мој клиент. Значи, јавно кажа. Значи, треба да го земат одма. Меѓутоа, тој ми вели. Јас, адвокате, сумкајте ме со сите докази, меѓутоа, исто така ги имам во рака сите. Така да се понуди сега за Катица да бидам заштитен сведок и сега ќе бидам заштитен сведок. И човек кој што перел пари милиарди, човек кој што им помагал како соизвршител на Љупче Георгиевски, на Груевски, на Сашо Мјалков, на овој Бучковски, на Камчев, на Трифун Костовски, значи кој што им помагал во криминални дела, се ја заштитен сведок. И што ќе прави тој? Значи, целата работа е голема фарса. Тоа сакам да го кажам. А ова јас како адвокат го зборувам јавно, не вечерва, не вчера. Со години наназад никој не се не трза на ништо. А зошто? Затоа што се учесници во криминала. Сеја си вика, ја ли сеја ќе расчистувам? Како ќе расчистува тој кога полни джебови му се државни пари? Иднината на младите генерации се во нивните джебови. Во рамките на ова, да завршам, значи, голем дел од криминализирањето на обшеството е заслуга на несамостојното судство. Така. Господине Панчевски, денујувет тичат преговорите меѓу четирите разговорите, односно меѓу четирите партии политички за излез од кризата. Има ли навестување дека ќе има излез од сите ова? Вашето мислење ве молам. Дали ќе се постигне некој извесен резултат?
Лага сега, ова мислење ќе го дадам како и секој друг граѓанин, бидејќи ниту еден од тие што се тамо на преговорите не ми е сега во моментот клиент, ниту ми бил клиент, а може би ќе ми биде во иднина клиент. Но, значи, ќе го дадам овој поглед како секој друг граѓанин. Бидејќи, јас имам малку повеќе информации и докази за се преку моите клиенти, кои што покриваат огромен простор на кривична и граѓанска материја. Значи, од тука можам да го изгачам следниот заклучок. Тоа е нека вечерва може би, ама утре, најверојатно, ќе има званично, како на ВМРО, кама и пиштол, и ќе дава збор, дека до смрт ќе се борат за остварување на тој договор. Ама тоа ќе биде само во тој момент. Искочили од тамо, готово е. Се се прави нова манипулација и ќе имаме нови манипулации за да се дојде до тој дјаволски закажан ден за предвремени избори. Тоа ќе биде повторно голема фарса. Какви предвремени избори? Овде треба техничка влада, треба влада која што ќе ги спрема условите, а не сега ќе бидат посматрачи и мирни сме. Мирни сме, ама под масата може да се чукаме со нозете, со чевлите. Значи, целата работа е голема фарса, а не се потребни избори. Ја самиот јавно викам, какви избори? Треба оставка, треба веднаш доказите, треба веднаш да се одземат пасошите на првиот, вториот и третиот круг од власта, на возачите, на нивните сопруги, возачите на политичарите, на нивните сопруги, на нивните роднини. Пошто сите знаеме кој со кого е втор братуче, трет братуче, мала територија, тоа милион пати го кажам, да се блокираат сметките, бидејќи парите се распоредени на повеќе лица, но и на нови технички. Не се најголемиот дел веќе на жиро сметките кај што беа, сега се вадени во готово, во кеш, претварани во злато. Меѓу другото, првиот премиер на ВМРО Кајнас, во една од касетите, во една од банките, пред тоа немаше гаќи. А моите клиенти ми кажува за многу златни предмети. Од каде? Татко му не му дал ни овца да продаде одека за Курбан Байрам или за 2 мај, или како да го кажа. Од каде? Значи, од продажбата на Македонија. Во моментот, јас гледам само низ диоптријата, дека ми е криво, ние сознававме за едните генерации и до ден денес се живее во станови кои што се градени од моите генерации, булевари кои што се градени од моите генерации, значи фабрики кои што се празни, кои што ги правеа моите генерации, и кога сум кај фабриките, сакам да кажам дека фабриките што се вакви не се последица на поединци. Фабриките се последица на пазарот. Американците и други некои европски земји го срушија пазарот на Југославија, 22 милиони луѓе се ранеа, односно 20 милиони нешто беше, и се произведуваше од дигла до локомотива, и авиони, и хеликоптери, и тенкови, и патлиџани, и краставици, се се произведуваше, и автомобили, и точаци, се. Значи, тие производи се нудеа и на Западна Европа, и во Америка дори, има едно, Југо Америка се вика, а како слушате вие помладите, ако прочитате дека дури во Америка се изверзува од застава Крагојевац, Југовци, и се вика Југо Америка. Значи, ова беше пазар, па бидејќи го срушија пазарот, фабриките немаше сега за кого да работат. Прво ги користеа како магазини за оружје
и зашверцувана стока заради балканските војни, ембарга и слично, а потоа кога тоа заврши, чавкарници со скршени стакла, освен железара и уште некои, вака да ги кажеме, по некои фирми, кои што си сочуваа нешто од традицијата, од бизнисот, не наблегувам сега на кој начин, криминален или некриминален, важно постојат, функционираат. А другото мораше да пропадне, бидејќи Македонија нема пазар. Во Македонија што работеше со градежни машини во Ирак, тамо може се само со тенкови да работи, не може со градежни машини. Или во Либија, исто така, или во сите блискоисточни земји. Во рамките нова, сакам да кажам дека немаме ни стратези политичари, имаме само еден буџет, имаме една сува земја, која што порано беше со канали, избразнена за наводнување на полињата. Јас паметам, и памук се произведуваше во неготино, со едни огромни амерички комбајни се жнееше памукот или се ораше земјата и слично. Сето тоа се продаде во старо железо, затоа што овие кои што дојдоа во 98 година есента, рекоа, е, сега ќе направиме држава. И направија параспор и опљачка државата. Господине Панчевски, според Ибро, парламентарецот и медиатор Ричард Хувид, главниот договор од Пржино е прикршен, а главниот виновник за тоа е ВМРО ДПМН и премиерот Груевски. Цело време јас тоа го зборувам. Вечерно, а и порано. Вистина е тоа. Буквално, значи, власта ова го прави намерно трошење време за да ги прикријат трагите, доказите, за пљачката на буџетот и за дефокусирање на народот од тоа да се прашуваат што си со генерацији сме македонци, а сега ќе не кажуваат вие сте македонци ВМРовци, вие сте македонци СДСМовци, вие сте овци, вие... Значи, целата работа е свесно раскршување на македонскиот идентитет од конкретната власт. Бидејќи за едно убиство некој нема, ама он се кае и така натаму, туку порано имаше смртни казни, а после доживотни затвори. А овдека пред Основен суд Скопје 2 го ставиле некој кој што извршил 100 убиства и го представуваат како кој знае колку значен за ВМРО. Точно, како криминалец. Како бандит, како убиец. Како може тој да биде величан за мојата сегашност? Мојата сегашност е македонски од после војната. Не е мојата сегашност од пред војната со бугарски режими, со српски режими, со турски режими. Значи, целата слика ја испревртеа, го збунија народот и одеднаш во тоа бунило, како беше десна рака, лев джеп или нешто слично. Се изнаполнија пари, дека народ размислува што се случува. И ги гледам онде пензионерите на плоштад, не ми пречат тие луѓе, бидејќи јас сум во таа возраст. Ама много ми пречат, бидејќи ја искривуваат сликата на реалноста. И сега темите имаме дека во Македонија има бела чума. Па како нема да има бела чума? Кога 600.000 млади се избркани, кој ќе прави деца овдека? Пензионерите? Па што не направи Грујо нешто да измисли медицинска некоја машина, бидејќи гледам дека многу им се сладки парите од пералната, од набавката и градбите и реконструкциите на медицинските објекти. Значи, нека направат нешто, па пензионерките нека раѓаат. Што да кажам? Чудо по чудо. Бидејќи не сметаат малоумни. Бела чума, па ти ги избрка луѓето надвор. Инвестиции странски. Какви инвестиции странски? Кога сите се ослободени 10 години од денот на подпишување на договор да платят даноци, придонеси и се. Единствена работа што е позитивна во Македонија од ова власт од 98 година наваму е што не донесе закон за плаќање данок
za prehranu od kontejneri. Tak. To je mnogo pozitivno, zašto gledam već je stotici ljudi se, čestim gledaš u većini ljudi, kako da ja neki delam ljudi to na čisti i prlavi, na mladi i stari, gledaš gladni ljudi i građanski, so građanski izgled i so zapušten izgled, site se na kontejneri napravljeni. I zato ovako kaže, srećen sam što ova vlast ne donese danok za plaćanje na prehranu od kontejneri. Од ке се прифрлам сега од еден на друг медиатор, Кажете. Господинот Митјо Нимиц, кој после толку време се повторува околу решавање за спорот на името. Смитате ли дека тој е под директива на Западот со цел Македонија да се вклучи во евроатланските структури? Така, значи... Нимиц има сосема друга улога. Тој е само колку додржува кондиција или комуникација меѓу Македонија и Грција во името на Обединетите нации, за да се прават разговори. И дека еден ден во тие разговори може ќе се најде решение. Много ми е жал дека ова прашање името всушност беше несватено на самиот почеток правилно. А тоа беше дека на Западот ние не му требаме, Грција и треба на Западот. Грција е портата на јужно крило на НАТО, на не знам што, на не знам што. Значи, не им требаме ние. Ние сме само како пруга за проаѓање, транзит. Во рамките нова, се е тоа само големо, како да го кажам, манипулирање со јавноста, дека некој сака да ни го смени името, а ние не го даваме. А кој ќе ти го смени името? Бидејќи, таму никој не ти вика во Грција, која ќе отидеш покупати гаќи и да ти рече, ти си македонец, ајде, него ти вика, добро дојде, бујром. Сакате со цевка сок, сакате без цевка сок. Зашо му оставаш евра, порано марки, пред тоа јаки беа динари, кои што на светските берзи беа на курсните листи, се купува од сите држави во светот. А, исто така и од грците. Значи, сакам да кажам, дека името воопшто, во моментот, не треба да биде предмет на тоа кој ќе го продаде или кој нема да го продаде. Бидејќи е повторно тоа замајување. Ниту ќе го сменим името, ниту некој ќе ни го смени името. Ќе си, бидејќи, постои друг метод, тоа интелектуалците го знаат, ама никој не смее да се појави, бидејќи, национализмот обезбедува гласови, не обезбедува гласови умот, барем за сега е така, десетина години во Република Македонија. Улогата на Нимиц, дека сега е шансата да се среди прашањето со името, со географска одредница, и тој треба си ги оправда парите. Бидејќи, нема никакви областувања, ништо направи, освен само да си разговара, час во Њујорк, час во Скопје, час во Атина, и тоа според желбата за шетање еднаш годишно или повеќе пати годишно, за да се види дека и тој нешто прави. А всушност се прави се, за ништо да не се направи. А што ќе се направи? Кога требаше да се направи, кога Македонија беше со грмогласен аплауз примена во Обединетите нации, на тогаш начело беше покојниот Киро Григоров, значи, тогаш имавме страшно многу симпатии. Тогаш требаше нешто да се направи, ама за жал беа тука балкански војни. Не признаваа земји, до 120, мислам, стасавме сега си повеќе. Меѓутоа, сега не може да тестираш, пошто се е подмитено, се е подплатено.
ko je kupil oružje na Venecija, ko je keš vo Venecija, nova keš primio vo torba patna, vo džebov i slično. Nema nekorumpirani od Evropskata unija, nema nekorumpirani od Amerika. Корупција да владе секаде, за жал, и тоа треба да биде како завршница на одговорот на вашето прашање. Значи, името ќе ни биде и понатаму за анимација, меѓутоа не е од курцијална важност за ништо. Бидејќи, во моментот треба најглавно да биде тие што останаа во Македонија да се преранат, па наместо субвенциите додат кај субрата Рој и кај разни субратовци, треба субвенциите да идат кај вистинските земјоделци, ама не заради тоа што ќе пика под джебовите на министрите. Јас имав кривична пријава дадено за 2 милиони марки украдени од еден од Липковскиот крај, сега е тамо градоначалник. Против не, ништо, никој не мрдна. Зошто? Затоа што се сите такви. Кој земал помалку, кој земал повеќе, ама сите земаат. Така. Тоа е. Господине Панчевски, пред некој ден свитот го потресе една навистина страшна трагедија. Се сруши авионот кој што зави многу семејства во Црно. Вие имате искуство во бранење на еден таков пат на авион, па ќе ве замолам да ни кажете вашето видување зошто тоа се случи, дали е некој тежок квар на авионот или пак некоја друга? Ете, јас не сум стручњак за авиација. Јас ги користам услугите на стручњаци како советници. Така да во врска со Кингерот, тоа ви беше асоциацијата. Значи, јас од првиот ден знаев дека е атентат. Меѓутоа, имав многу години погрешна представа. Мислев дека на аеродромот во Скопје, каде што беше и Америчкиот воен камп за време на настаните во Југославија, во Косово и така, Србија и Косово. И мислам дека таму е направено, залепено е експлозивно средство на крилото на авионот. Долго години тврдев дека е, пошто знаев дека се различни хемикалиите, субстанциите, од керозинот во однос на палењето на телата и слично, и другите докази кои што ги имав, и вербални и секакви. Меѓутоа, јас пред 2,5 години од прилика ја добив најважната работа, најважниот доказ, а тоа се видеозаписи. Тонските записи ги имав и се уште ги има мој клиент. 2 часа и нешто траат. Меѓу да отпочнување од летото, подготовките за летото од Скопје, па се до се што се случуваше. Меѓутоа, нема видеозапис од настанот. Не верував дека некој ќе го појави некогаш, затоа што и не знае кој би можел да биде тој во возум да ти обезбеди видеоснимка. Како што сега што се нуди видеоснимка за авионот од страна на ова исламска држава, дека они го снимиле авионот, бидовме чат на вистина позади некој авион, ама дали е тој или не, не знам. Но сега, со аналогија на овој атентат, бидејќи се биде дека воен авион го рекетира Кингерот на една странска држава, се биде како лета ракетата и слично, ракетата била насочена во трупот. Меѓутоа, Кингерот како е дрилица, тоа е толку лесен авион, може некој воздушен талас, малце го измртал од правецот на движење на ракетата, па наместо во трупот, ракетата удара во крило. Тоа е на видеозаписи, снимено од сателит и од земја, која што дава доказ, видеозапис, на кој точно се гледа се, изборува на третсветски јазик, коментарот е на третсветски јазик, додека, пардон, коментарите на тонските записи беа на 2 други светски јазика, кои што си честита, браво, демек свршиле работа, го погодиле Кингерот,
и дека е завршена работата како што планирале и осмислиле атентаторите. Значи, да одговорам на прашањето, јас многу години го чекав овој доказ. Меѓутоа, пошто станува збор за Русија, бидејќи нивни авионот, а тие се во свемирот исто, колку што се и американците, и кинезите со своји сателити, и германци, и французи, и италијанците. Значи, не е исклучено еден ден да искочи некоја снимка дека авионот е погоден со ракета од воздух, директно, не од доле, нагоре. Гледајќи ги стиките, дека отворот е на горната страна од авионот, тоа ми дава така како простор да размислува дека е авионот гаѓан од воздух. Тоа значи од некој воен авион или од некој брод на Средоземното море, бидејќи колку што гледавме во изминативе месеци, од Средоземното море со ракети од брод беа гаѓани територии преку две земји. Значи, не е ништо исклучено дека ракетата што го погодила авионот можно е исфрлена и од некој од брдовите на Средоземното море, бидејќи тамо се сега начичкани многу војници, воени бродови, подморници и слично. Веројатно читате како и јас што читам секој ден по весниците и по телевизиите гледам, посебно по странските, дека е засилено присуството на многу силни армии на Средоземното море, па може би ова е една од тие действија, со тоа што не би смеал да кажам со сигурност ништо, како што сега и за Украина се потврди дека од територијата на Украина е пукано во авионот, рускиот авион, или овај францускиот авион што падна во Украина, погоден со ракета од земја, а се вртеа приказки и вистини дека еден час пред тоа на тој коридор прелетал Путин, вратјаќи се од една далечна земја, од посета, значи еден час пред тоа исти таков авион, исти таков тип, наместо Путиновиот авион, гаѓање овој патничкиот, за жал за жртвите, за луѓето, за жал би било и Путин да го погодале, нели? За секој човек е жално да биде жртва на вакви действија кои што не водат кон ништо. Воените действија не водат кон ништо. Никогаш не ни водале. Освен освојување на богатство на територии, како американците сега што прават, освојување на газ, на нафта и така ратуму, Блиски Исток и други земји. Така. Господине Панчевски, Европската унија прогнозира дека уште 3 милиони бегалци може да пристигнат во 28 членки земји. Сметате ли дека Македонија успешно се справува со мигрантиве, со овој бран кој што секојдневно пристигнуваат? Сега, многу ми е жал за тие луѓе. Греќи, крадливци, светски, белосветски, им го уништија имотот, мирот, спокојството и днината и ги вратија назад на племенски војни, како пред 100 и кусур години. Многу ми е жал. Меѓутоа, сега ќе кажам во рамките на одговорот дека не гледам проблеми, бидејќи проблемите беа само на самиот почеток, затоа што кај нас постојат многу ригорозни одредби во кривичниот законник во однос на криумчарење на мигрантите и слично, па луѓето поучени од многу високи казни за мигранти кои што им помагале да бидат префрлени од едниот крај на земјата до северниот дел кај Табановци, со години затвор добива, затоа што земале пари од
мигрантите. Истото тоа се го прави државата, им взема пари. Зошто? Прашајте ја државата. Ова било оправдано, тоа не било оправдано. А всушност, позадината на ова и да се приближам до вашето прашање е дека ова е активност која што многу брзо ќе заврши за Европа. Но ќе почнат проблемите кај нас. А еве, зашто? Бидејќи читав некои текстови кои што се објавуваат јавно, пошто сега се е достапно, и во тие текстови прочитав една зачудувачка теза, што покажува од каде се парите на луѓето. Ем срушени куќи, станови, имоти, се, ем полни джебови пари. Што е работата? Работата била следна. Погромот на сириците и на другите, ама се таму збор најмногу за сириците, започнува со потребата Германија да обезбеди околу 1 милион лица, ефтина, работна рака, школована. Затоа што нивната индустрија работи и треба да работи. И бидејќи таму се зголемува индустријското производство, го изголемуваат пазарите, значи им требаат работници. Меркел кажа дека имаат во моментот потреба од околу 900 000 до 1 милион работници во моментот да ги вработат. Во моментот кога преоѓа бегалците, интервјуата што се правеа со некој од нив беа на англиски јазик. Сите знаева англиски. Значи, се прашував како тоа што луѓе мали, средна возраст и стари се со познавање на англиски, значи школовани. Читав во извештајот дека всушност во Турција имало некоја локација каде што имало негде околу 3 милиони бегалци. И тамо ги селектираат. Ти одговараш. Сакате ли да подпишете изјава, ќе ви дадеме пари, ќе отпатувате во Западна Европа, во Германија. До тамо нема одеднаш сите пари, ќе ви се даваат по пат на 2-3 наврата. И сега гледам дека е тоа вистина по проста причина што мигрантите имаа пари за воз, возовиве наши ги плячка, ама овие не се жалат, плаќаат за да стасат до следната станица, каде што во посебна банка им се врши платење на следната тура пари. Одеднаш гледаме сите мигранти можат да платят такси. Одеднаш видовме дека сите купија овие точеци. Нели па се провезува по автопатиштата на современи, модерни овие велосипеди. Од каде пари по 200, по 300 евра да се плаќа? Значи, плаќањето е обезбедено од државите каде што им требаат тие мигранти за да бидат вработени, а благодарноста за вработувањето ќе биде со пониски дневници, пониски плати и лично. И слушаме сега стенкање. Во Италија се жалат нашите работници кои што отишле дамо на времето, намалени се платите, бидејќи имаат понуда со поевтина работна рака. Во Германија е исто, во Австрија е исто. Значи, само се слушаат вести дека веќе не е како што било некогаш. Нормално, која ќе ти дое поевтина работна рака, тоа е резултат на, како да кажам, на економските и политичките интереси на големите сили. И се да завршам, ние имаме искуство во однос на бегалската криза во 1999 година, кога НАТО ја нападна Југославија, прво го бомбардираше Косово, па предизвика
брамбегалци кај нас. И сега да се задржам на бегалците кај нас, негде над 320.000 до 350.000 бегалци беа собрани во три кампа. Едниот кај Стенковец, едниот кај Тетово, Тетовско едно село, и третиот кај едно гостиварско село. Ми се чини беше Чајле или нешто од Соча беше така. Значи, тие три логори, и односно кампови, примија над 320.000 бегалци. Тоа значи, ние можеме да примиме бегалци, ама ако тие бидат транспортирани, пренесени во некои правци, каде што треба се населат, а да примиме ние од дека, за да бидат тука, Македонија, своите луѓе ги избрка, не може ги рани, а не странците, а странците ветуваат помош по 10.000 евра, по 100.000 евра, по 50.000 евра, да колку за одржување на гол живот, да се плаќа за сендвичи. Ама тие луѓе не може да бидат вечно во шатори. Значи, треба нашиве политичари да водат сметка да не наседнат како што наседна власта, новата власт од ВМРО, неискусна и слично. Постоа покојниот Борис Трајковски беше главниот организатор на носење на странците по тие кампови и најтефтерот за колку пари ветуваа дека ќе помогнат на Македонија. Се сеќам негде околу 350 милиони марки ветуваа до нација на Македонија заради тоа што се покажала во однос на бегалците. Се однесувала како што треба со обезбедување на што поповолни услови за живење и така. И со други зборови да привршам, јас очекувам дека кај нас ќе се случи следното. Од кога ќе престане потребата од работна рака во Германија, сега се негде околу 220-250, бар така слушам на она CNN, околу 250.000 мигранти се веќе тамо, значи до 1 милион, ќе пройде уште едно 5-6 месеци, може би една година, но овдека ќе ни останат тие кои што не го положиле тестот, не им треба на Западна Европа, тие што не се школовани, тие што можат да бидат манипулирани, употребени за други нешта. Иначе, кај ќе ги вратат тамо? Им ги срушија куќите, се им срушија. Немат ни фабрики, што ќе печува? Значи, целата работа е малку посериозна од тоа што сега во моментот изгледа, а таквата состојба може да ја водат само сериозни луѓе, искусни политичари, а не овие кои што се искусни само во плачкањето на буџетот. Во рамките на ова, видејќи за мигрантите станува збор, сочувствувам со луѓето. Меѓутоа, за шака луѓе, кои што се платеници, си дозволија да бидат уништени нивните држави, исто како што се случи и кај нас во Југославија, исто сега како што се случува во Македонија. Со доаѓање на бугарското крило, бугарската идеологија, со доаѓање на грчкиот капитал и со доаѓање на албанската, како да употребам некој поубав збор, значи, со настојувањето Македонија да биде од страна на албанците територијално загрозена. Во рамките на СЕОВА, за бегалците сочувство, а за македонците стискајте заби, сменете власта и овозможете искусни луѓе да ја водат власта со никакви избори, кои што се организираат од истите луѓе, што организираат секој две години наназад предвремени избори на секој ниво, затоа што само во национализмот го гледа успехот, а за национализмот ги одбра бајрактарите да бидат пензионерите, тоа се 300.000 гласачка машина, и ги одбра државните службеници, бидејќи ги заклучија сите со тие автоматски картончиња,
da nema komunikacija, da ne može razmenat mislenje so bilo koji popatno, tuko da sedat zaključeni v kancelarite i da gi snimat video kamerite za sekoje nivno dejstvije. Со самото тоа се обезбедува гласачката машина со заплашување. И тоа ми се загарантирани 400 до 500 илјади гласови, а со толку гласови секој ќе победи. Меѓутоа тоа не е Македонија. Македонија се 2 милиони луѓе, не се 500 илјади гласови. Тоа е една четвртина од луѓето во Македонија. Значи, никој не им ја дал Македонија да се употребуваат како своја пилјара, па ќе продаваат. Што ќе им остане рефус, ќе се снајдат, може и бакшиш да го дадат. Значи, во целата работа, јас гледам дека меѓународната заедница ја тера Македонија буквално кон ова, за да не се промени власта и да се сокрие криминалот, иако Ховид кажа, како и вие што ми поставите сега прашање, дека ВМРО е главниот кочничар и Груевски е првиот виновен за ваквата состојба. Но шо тоа? Му даваат простор на него и на сите други да си ги сокријат, да ги избришат трагите и во името на демократијата, ако може повторно да бидат не управувачи, туку владетели со судбините на преостанатите луѓе во Македонија. Така. Деновиве, чинам Стивче Јакимовски, председателот на политичката партија ГРУМ, даде една изјава која беше упатена до господинот Заев за парите кои што ги добил или ќе ги добие од основниот суд во Струмица, да ги вложи во чинам беше душевна болница. Ако грешам, поправете ме. Вистина е тоа. И јас кога го видов на што се е приморан овој човек за да обстане со манипулации во власта, значи кога го видов дека они ќе ги дале парите во готово во името на лицето што било казнето, односно осудено дека е виновно за клеветата спрема Заев и тамо треба се дадат неколку илјади евра париче на доместок за душевната негова состојба. Па зар Стефче најде за тоа да збори? Па, почнувајќи од Георгиевски, па наваму колку ВМРОци добија пресуди во корист нивна, некои по 50 илјади евра, некои 25 илјади евра. Значи, во моментот дека треба да се престане со злоупотребата на институтот клевета и навреда кога станува збор за јавни лица, од проста причина што јавното лице свесно е дека е јавно лице и дека секој негов потез, секој негов збор ќе биде предмет на оценка на јавноста, затоа се викаат тие јавни функции и јавни функционери. Не се викаат приватна влада, приватно собрание, маоско собрание и стично. Значи, тие скроз погрешиле, но тука е и падот на судството. Бидејќи допушти политичарите со медицинска белешка дека доживеале стрес, затоа што били изложени на клевета, па ако си ти со стрес, а ако си со душевни болки, со трајни последици, како водиш држава? Значи, несватлива работа, меѓутоа, во судовите беше летали магарето, лета. Така викаше мојата покојна баба. Значи, не ги интересира ништо, овие се на власт и летали магарето, лета. Јас сакам да кажам, на вистина, уште сега, уште вечерва, гури овој ГРОМ, Стефче Јакимовски да ги однесе парите во некоја душевна болница, бидејќи лекари од Бугарија доаѓаат во Македонија да лекуваат функционери, им ставаат инекции за да не се дознае во македонската јавност дека се лекуваат од психијатри, невропсихијатри од Бугарија. Значи да ги однесат парите да се унапреди
болницата Бардовци, бидејќи тамо ги лечеме луѓето или барем правеле се да стагнираат болестите, а не да регрутираат политичари. Сакам да кажам дека правилен му е потезот да ги однесе во душевна болница парите, ќе направи некој потез, барем некој политичар ќе искочи полуздрав од тамо. А во моментот, кога сум кај Стефче и они ги имаат парите, значи сакам да кажам дека буквално Стефче Јакимовски ќе биде овие денови обелоденет во една голема афера со градешно земјиште на неговата територија, зашто веќе е подготвена и кривична пријава за него и за неговите соизвршители. И сакам да кажам, од тука ги имаат готовински пари, политичките партии. Од тоа што царуваат со се во Македонија, па си ги полнат джеповите со готовински пари, мислејќи дека продаваат своји плациви, своји ниви од дедо, од прадедо и стично, а уствари им се дала шанса да раководат со општонародниот имот, со државниот имот. И во рамките на ова, сакам да кажам дека кај нас сме навикнати во последно време да зборуваме дека оваа политичка партија крадела, она крадела, меѓутоа оваа помалце, она повеќе и слично, значи се градираат кој помалце или кој повеќе крадел. Што ќе тие политичка партија таквите работи за крадење се предвидени во кривичниот законник и се кажува дека се групи и слично, како што постои јавното обвинителство за организиран криминал. Значи, и постои посебно одделение судско во основен суд Скопје за организиран криминал. Значи, не треба да се народот да се плаши и да каже дека доста му е од политичари бандити. Туку да дојдат некои млади, чисти деца, кои што ќе имаат поскромно искуство, ама затоа па ќе бидат со силна контрола, што досега оваа власт на нас за десетина години ја нема, бидејќи се што беше контролен механизам на законодавната власт, на извршната власт, на судската власт и другите, сето тоа се сруши, затоа што кога нема контрола, како беше на народната, кога нема мачка во куќата, глувците царуваат, нели? Тоа се случува и ова. И сакам да кажам, јавноста да знае, бидејќи сега ќе почнат политички чалами да кажуваат кој е паметен, кој не е паметен, срушија еден човек и председател на држава, Бранко Црвенковски, кажувајќи млади деца, кои што поима немаат од животот, дека Бранко е вака во накова, тие поима немаат што е всушност зборуваат. Како што зборуваат, дека СДСМ треба да ја врати зградата назад на државата, бидејќи ја украле од државата. А тие млади деца, исто како нивните раководители политичари, во односот подалеку не знаат, дека кулите кај што е владата Грујов сега што направи како да е дворец на не знам кој Луи 6, 7, 15 и така натаму, со пластика и со гипс, значи, дека тие коцки уствари беа на СДСМ, на поранешната комунистичка партија на Македонија. Значи, кога се промени системот, комунистичката партија се откажа од својот имот, не само коцките, и други канцеларии и простори, и отидоа во едно скромно, кое што сега е малце додадено, надградено и слично, кое што сега е малце полуксузно. Но затоа, тие го отстапија својот имот. Тоа не им кажува никој. А новинарите, кои што тоа го објавуваат како ексклузивно, треба да се запрашаат
има битие легитимати да влегуваат во Народна библиотека, ова университетката, каде што има архиви, каде што има се. Никога не може да прашат за да им ја каже вистината од овие кои што се на власта. Ниту тие читале, ниту знаат, ниту сака да знаат. Но новинарите треба да си ги проверуваат нештата во историските архиви, кај што ќе проверат дали е тоа така. И одеднаш испања, оваа телевизија е провоморовска, онаа другана не е провоморовска. Зошто да има таква квалификација? Доку има неписмени и писмени новинари и така натаму. Значи, или одговорни и неодговорни новинари. И сад на крај да ви кажам, дека во рамките на перењето на мозокот, јас едва и чекам да се промени нешто, за да може да посочам со прст кој ги крие документите во Република Македонија, доказите. И тонски, и цртежи, и видеозаписи од атентатот на господин Киро Григоров. Фрчков си нешто кажуваше, сите се обедуваат нешто да кажат, но вистинските докази за лицата, учесници на атентатот, се во Македонија и се ноѓаат под заштита на ВМРО ДПМНЕ, на Љупчо Георгиевски, кој што мој клиент ми ги покажувал, а потоа ми ги однесе и рече дека ги дал тамо и ги ставиле во некој трезор. И повеќе јас не ги видов. Атентатот е дело на ВМРО ДПМНЕ во тоа време и дека постојат ликовите кои што за два од нив можам да кажам дека се наоѓаат во високите кругови на ВМРО ДПМНЕ. Во рамките на ова сакам да кажам дека едва и чекам да се промени нешто за да може моето богатство на докази, на сознанија, да може да ги пренесам на здрави луѓе, на здрави политичари, на здраво оценување, дали е засновано на закон или не, нешто што ќе го кажам или што ќе го дадам, за да може да трасираат пат за едно поздраво општество. Доказите за криминалното општество постојат повеќе години наназад, вклучувајќи ги и доказите за предавниците, за лицата кои што се цијаши, за мафијашите, за препродавачите на шекер од берзите, за препродавачите на нафта, на цигари, на тутун, на акцизни стопки, што би рекле, за пљачкањето на парите, за банките, за акциите, вклучувајќи ги и овие најнови модерни задолжување на Македонија со обврзници, кои што лесно се даваат и лесно се објаснуваат и никој не може да ги спречи, а тоа е задолжувањето на идните генерации кроз 20-30 години, глава да не може да дигнат од враќање на долгови и да бидат подчинети на финансиерите што ги даваат тие банки, ова тие пари. Кога зборувам за парите, значи капиталот испаѓа дека се од наши банки, од наши штедачи, а уствари буквално тие се помошна рака на власта за криминалот, а тие се па должни према странските, своји акционери истично, и кога ќе видите утре, нема бродови да ни запленуваат, бидејќи немаме бродови што се движат, овие што се галиите, тие нема да се движат, нема кој да ги заплени. Немаме авиони, бидејќи турски тафир, немаме своја компанија да ни запленат авион. А пошто немаме ни пари во странство, слушам дека златото го чувале во повеќе европски земји, демек најсигурно било тоа, баш и се сомневам дека е тоа така, но сакам да го кажам и следното. Во рамките на вашите прашања, стожерот на сето ова е едно ново здраво судство. Не може да имаме здраво судство, ако судството не е заклучено со камери, со екрани да те види преку врата кој си, бидејќи судството е јавна установа,
Значи, до вербата се влева со широко градоста, со комуникативноста, со добродојдеността на луѓето што да бараат судска заштита, а не да се претвори судството, односно да продолжи да биде тоа што е сега, како во изолиран остров, кој што постои сам за себе и за политичарите. Така. Господине Панчевски, смитате ли дека во догледно време ќе се победи нееднаквоста во општеството и ќе се врати средната класа во Македонија? Јас ја слушам таа теза дека една од политичките партии дека ќе работи да се врати средната класа во Република Македонија. За неа во моментот кога ќе размислиш подлабоко, споредувајќи го минатото и знаејќи што е тоа средна класа, ние бевме средна класа, јас бев средна класа. И се уште сум, меѓутоа од 90-95% средна класа, веројатно не остана ни половина посто. Другото отиде во беда и преку граница. Значи, би можело да се врати, ама доколку има паметни политичари, кои што нема да дојдат како да им паднало нешто од Господа што била станите, па дека им е дадено на нив и да полнат джебови да сркаат. Значи, кога би се распоредувале парите, еве, слушаме дека над 300 милиони евра се даваат субвенции за земјоделието. 300 милиони евра за граѓаните, тоа се огромни пари. Значи, со самото давање на тие 300 милиони евра, поделба на граѓаните, на земјоделците, што ќе му е на граѓани во Скопје, што ќе ора, на асфалтот ќе сади, што ќе сади, ништо. Значи, да се стимулира земјоделието, ама под трострука, петострука контрола, да нема на тамошно крадење на парите, брзо ќе станеме средна класа. Да нема субрата рој, да не ни доаѓаат овие кострански инвеститори, а уствари од буџетот одат парите кај нив, а преку граница си ги делат со нашите политичари. Тоа ми кажуваат моите клиенти и ми даваат докази за тоа. Значи, целата работа во таа теза верувам, ама само ако има луѓе кои што ќе бидат отпорни на привилегиите и на парите што ги дава власта. Такви луѓе има. Меѓутоа, треба да ја добијат шансата, но не може да ја добијат шансата на избори кои што ќе бидат наместени, како и сите предходни, од 98 година наваму, бидејќи првите избори што ги стокмија, ги наместија странците, тоа беше амбасадорот Хил, Америчката амбасада, тие го направија промената, го направија тој чекор да се направи промена, кажувајќи дека СДСМ 600 години никој не може да ја смени, тоа го зборува во Порто Карас, во една емисија и тоа би го кажува, и дека сега е време да се обединат сите, за да го сменат СДСМ. Го сменија СДСМ, еве што дојде. Но не дека СДСМ е злато, не е точно, меѓутоа, јас се уште не гледам човек кој што може да влезе во чевлите на Бранко Црвенковски, на Фрчковски, како интелектуалци, како политичари, како луѓе со, како да го кажам тоа, со нишан, со карма да го водат народот, да се борат за народот. А сега, секој што доби, што никогаш не би добил пари од буџетот, или преку денационализација, им се вратиле наводно бараки, шупи и не знам што, национализирани, и сега ВМРО им ги врати назад и стана сега тие проповедници на ВМРО, а пред тоа беа проповедници на правдата, на правдоѓубието, на законито постапување на сите, на почитувањето, респектот и така натаму. Значи, да се вратам повторно назад на оваа мисла дека
može da se vrati srednata klasa samo ako imame političari oslobodeni od predizviko deka što će dojda do vlast, deka treba prvo za sebe da mislat, pa posle za drugite. Tak. Господине Панчевски, те пулека, дојдовме до крајот на уштедна емисија. Кажете. Циклусот актуелности. Моето прашање тува се следно. И покрај сите грижи настанати состојби во нашата држава, постои ли причина за оптимизам? Па вака, значи, јас ќе бидам најголем оптимист веднаш во моментот кога македонската телевизија ќе си ги врати програмите едукативните на Сабајле за децата за училишна возраст, едукативни програми за граѓаните од широк спектар на области, не да ги прават политичари граѓаните со едно станување, а најголемите политичари се пензионерите, бидејќи тие даваат оценка и за внатрешна политика, и за надворешна политика, а не си го организирале дома семејството, од проста причина што со својата пензија ранат синови, снаи, внуци и се чувствуваат важни, и што се важни, се они се паметни, се на телефон ќе зборат на, ќе го сформираат јавното мислење. Значи, има можност за оптимизам, како да не. Меѓутоа, треба човек да е кадарен, видовте оној, како се викаше во Романија, од премиерот на владата Понта, видовте што направи. Значи, пред тоа пишува телевизии, вестници, дека корумпирана личност. Меѓутоа, му искочи 10-15 јади народ на улица, без полицајци, без тепачки, без гумени пиштоли, гумени метци и слично, без пендреци, без електрични шокови, без оние водени топови, и искочи надвор на улица народот, 15-тина јади се собра и кажа дека власта е одговорна за смртта на тие млади луѓе во дискотеката, 27 починати и стотина ранети. Значи, кога искача народот, и да каже што мисли, не му се спротиставува силата за да го спречи да мисли, туку виде дека народот е народ и треба да се и си даде оставка преку ноќ. А доека го нападја дека е криминалец, викаше, не сум криминалец. Докажете, па ќе видиме. И сега испадна дека како власт направил штета со тоа што како организа, како управа државна, не обезбедил дека сите треба да ги почитуваат прописите и дека во една сала кај што се собираат луѓе, треба да има заштитни излези, треба да има противпожарни средства и слично, за да не се доведе кај нас во Македонија се случи една таква трагедија на стадионот на Варда од страната на Силекс во една дискотека. Меѓутоа, никој не понесе одговорност. Деме, така требало да биде. Е, не треба така биде. Треба да си од материјал скроен, кај што ќе се види твојата јавна одговорност, бидејќи тоа е јавна состојба, кај што народот вика, ќе дојде некој друг, што по-добро ќе организира од тебе. И крај. И тие си се повлече. За еден ден си даде оставка. Јас сум оптимист. Кога грујо сега уште вечерва, доколку го подпишале договорот, и да стане ко господин, да си ја среди машната, ако е вечерва со машна, и да каже, другари, јас вечерва давам оставка на целата влада, изволте, стручна влада, организирајте, бирајте, проверувајте, тражете докази, затоа што ние сме чисти, меѓутоа, пошто не ни верувате, организирајте. Значи, јавната личност, јавната функција бара вакво однесување, како што сакам јас да биде и како што сметам дека треба да и се каже на јавноста, дека има надеж. Меѓутоа, оваа власт, бидејќи не смее да се смени, ако се смени, треба сама да оди во Идризова, ама не се изгради затвор. Еве, слушам од Европа, кажуваат, дале 2 милиони евра
дотации за развојот на затворите во Македонија. И сега се прашуваат каде отидуваат тие пари. Јас знам каде отидуваат. Не отидуваат ни во плочки, ни во зидови, ни во ништо. Отидуваат во джебовите на тие што ги даваат дотациите и тие што се близки со нив шодат на ручеци. И од 1 милион евра тратени на правосудството, 900 илјади се по джебовите, 100 илјади се оставени за затворите и слично. Значи, сакам да речам, место за оптимизам има, но треба некои нови луѓе, не овие, не јас. Ја може да пишувам за историја, што беше, како беше, но јас можам да кажам како мислам дека би било подобро, ама ја не можам да водам, треба да водат млади луѓе, неиспрлани, без опашки посади. Господин Банчевски, ви благодарам и за вечерашното ваше гостување во нашиот циклус емисии, посветен само со вас, бидејќи тоа нашите почитувани гледачи го барат. Се надевам дека наскоро повторно ќе се видиме со уште една интересна тема и актуелни случувања во Македонија. Доколку ме поканите, ќе прифатам со задоволство. Почитувани гледачи, ви благодарам за вниманието. Ја проследивте емисијата Актуелности со нашиот редовен гостин, господин Ињат Панчевски. Само едно подсетување до вас дека сите емисии до сега снимени можете да ги погледнете на YouTube Актуелности со Ињат Панчевски и на Facebook Amazon Телевизија Скопје. Ви благодарам уште еднаш, имајте добра ноќ, гледајте го репризното издание во петок во 15:30. Добра ноќ и пријатно.